Африм Гаши е сериозен политичар и собраниски спикер, изјави премиерот Христијан Мицкоски за најавената интерпелација на првиот парламентарец. Па го знаете ставот на ВМРО-ДПМНЕ дека не гледаме причина за интерпелација на спикерот Африм Гаши, бидејќи начинот на кој што тој се однесува како спикер во парламентот, како ги води седниците и сето тоа што таму се случува, навистина претставува озбилно, озбилно различно однесување од тоа што го правеше неговиот претходник. Мицкоски е со мислење зошто Социјалдемократскиот сојуз, ДУИ и Левица донеле одлука за интерпелација. Претпоставувам на оваа коалиција СДСМ, ДУИ, Левица, политичари од рангот на Артан Груби, Талат Џафери, Бујар Османи, Али Ахмети им е подобра отколку сегашната состојба, но јас не мислам дека е така и затоа нема да поддржиме ваков тип на интерпелација. Во краткиот период, откако Гаши е избран за собраниски спикер, трите опозициони партии имаа многу забелешки, но кулминацијата и одлуката за интерпелација доаѓа по случајот со заминувањето на Гаши со службено возило на свадба во Косово.